врска со актуелниот проблем со Република Грција околу името на Република Македонија, потребно е најпрво да се навлезе во суштината на самиот проблем. Знаете, во една прилика, еден професор напишал на таблата пред студентите два броја, одвоени еден од друг, 4 и 2. И ги запрашал кој е решението. Едни студенти одговарале дека е 2, други одговарале дека е 6, трети одговарале дека е 8. Значи, секој од студентите, од својот аспект, од својот агол, понудил соодветно решение. Меѓутоа, професорот заклучил дека никој не го дал точното решение. Зошто? Затоа што никој предходно не прашал што всушност решаваме, кој е проблемот кој што ние го решаваме. Ако од тука излечеме паралелата, во случајот со Република Грција, основниот проблем е непризнавањето на македонската самобитност, непризнавањето на македонската идеја, дека на оваа територија Македонија, етнички македонци оформиле државно-правен субјект. Значи, државна творба која што има политичко-правен субјективитет, чиј што основен носител е македонскиот етнички субјективитет. Значи, суштината на проблемот кој што Грција го наметнува со нашето уставно име лежи во нивната неподготвеност и воопшто несакање да свати дека македонскиот етнос формирал државна творба која што е политичко-правна творба и чиј што основен носител на суверенността е македонскиот народ. Впрочем, така и запишано во нашиот устав, нели Република Македонија е дефинирана како држава на македонскиот народ и потоа се наброени останатите, значи, делови од други народи кои што се етнички заедници. Се разбира, значи, и тие се носители на дел од суверенитетот на државната творба Република Македонија. Ако ги имаме ово во предвид, тогаш надворешната политика може да одбере две стратегии, од кои што се доминантни од сите останати стратегии. Едната стратегија, нели, е да ги задржи постојните односи на ова ниво и дефанзивно да се однесува во надворешната политика, конкретно во овој случај. Тоа во теоријата на политичките науки се нарекува power maintenance goals, или цели за одржување на постојната состојба. И втората е доминантна, значи, стратегија во тој дел, power enhancement goals, која што е насочена кон зајакнување на влијанието и учеството на Македонија, да речеме, во меѓународни рамки. И во нашиот случај во преговорите со Грција. Значи, Македонија треба да превземе еден офанзивен дел во преговорите, не да дозволи дефанзивно Грција да наметнува решение, Грција да предлага решение, Грција да излегува со јасни ставови во меѓународната заедница, а ние воопшто или делумно да опонираме на таквата политика. Значи, ако разговараме за конкретниот предлог на НИМИС Република Северна Македонија, тука има сериозни опасности. Значи, ако географската одредница Северна ја поврзете со Македонија, тогаш веќе влегувате во филмот на Република Грција. Значи, таа отсекогаш оваа територија ја третирала со име Македонија и ја третирала како географска област. А луѓето што живееле тука се нарекувале така затоа што едноставно се нашле на таа територија. И заради тоа тие не ќе можат, според нивната перцепција, да формираат етнички субјективитет. И врзувањето на географска одредница за самиот збор Македонија ќе формира перцепција не само кај нашите идни генерации македонци, туку и кај идните генерации на грци, дека Македонија е еден вид на привремена творба и е третирана како географска област, и таа творба и таа географска област, независно што тука постои држава, нема политичко-правен субјективитет, значи нема да биде третирана како државна творба зад која што стои одреден македонски етнос кој што, нели, формирал една политичко-правна државна творба. Значи, основната идеја на грците е да ја уништи во зачеток државотворната идеја за македонска државна политичка творба. Значи, политичко-правниот статус на Македонија, чиј што носител на сувереност на македонскиот народ, е болката која што Грција ја мачи ден денес и таа ќе ги употреби сите нејзини сили да едноставно ја погоди целта. Се разбира, Македонија од како го знае проблемот и од како го ја знае суштината на ситуацијата со Република Грција, треба соодветно да реагира и
кај преговарачот Немец и нормално во меѓународната заедница, кај сите што се заинтересирани за позитивен исход од настанатата ситуација. Иначе не треба да има бојазност ниту кај политичкиот естаблишмент во Македонија, ниту кај македонскиот народ. Македонија е библиска творба, македонците се библиски народ. Тие се многупати, дори 28 пати споменати во Библијата. И верувајте дека повеќе од 100 милиони христијани од протестантска деноминација во светот ја препознаваат Република Македонија и денешните македонци во библиската Македонија и библиските македонци. Истото е и во доминантниот дел на католичкиот свет, и тоа треба да биде дополнително охрабрување за нас, тоа е потврдено и со фактот што еве скоро 130 држави од светот ја имаат признато Република Македонија под уставното име, и за нив не представува проблем, значи постоењето на Република Македонија, чиј што основен носител на суверенност е македонскиот етнички субјективитет.